Во изминатите 24 часа во државата се потврдени 107 нови случаи на COVID-19, а во истиот период направени се вкупно 660 тестови. Најмногу нови дијагностицирани се во Куманово, вкупно 44, во Скопје 28, во Прилеп 11, во Битола 6, во Тетово 5, во Велес 4 случаи, во Гостовари Дебар по 2 и по 1 во Штип, Струга, Кавадарци, Кичево и во Кочани. Со тоа вкупниот број на новозаразени во со COVID-19 во нашиот град се искачи на 26. Покри тоа, неофицијално се спомнува поголема бројка на лица кои ги очекуваат резултатите од извршените тестови, а неизвестноста ја зголемува фактот дека на нив се чека по 4-5 повеќе дена.